македонската јавност се вклучува во сите тие текови за саморегулација на медиумите? До сега праксата што покажа? Праксата покажа, значи, на почетокот, еве, јас ќе зборувам во име на Советот за етика во медиумите, праксата ни покажа дека на почетокот имавме, значи, ни се појави еден предизвик кој што значеше дека треба јавноста пред се да информираме дека постоиме како тело за саморегулација. На почетокот повеќе реагираа новинари против новинари ако стануваше збор за некоја ситуација на непрофесионално или неетичко известување. Меѓутоа, со тек на време, откако почнавме директно да работиме со граѓаните, со институциите, ние почнавме да добиваме жалби од различни страни. Тој тренд на пријавување на непрофесионални известувања е сѐ поприсутен. Значи, имаме ние како тело за саморегулација добиено досега околу 170 жалби во медиумското известување, но бројката се менува секој ден. Неретко се случува да добиеме и по неколку жалби во текот на денот или за една иста ситуација која што е реплицирана во повеќе медиуми, да речеме еден проблем, една недоследност или во информирањето на јавноста да биде присутна, да ја видиме во повеќе медиуми, зборуваат за истата тема. Тоа е, знаете, оној феномен на управување на вестите од некои центри кои што се пренесува во повеќе медиуми. И само за крај, колку сега медиумите играат клучна улога во ваквата ситуација во Република Македонија, дали се креатори на тензии? Прашањето е и тоа како потребно во овој контекст да се поставува сѐ почесто и почесто. Како Совет за етика излеговме пред неколку дена со повик до медиумите да имаат улога токму на ова, смирувачи на тензиите, бидејќи тие се многу важни. Нивната улога во овој контекст е од исклучително значење. Тие може или да ги смират тензиите или да ги подгреат. Веќе станува збор за прашање на тие две варијанти, на тие две можности. Ги повикуваме да се вклучат во тоа да користат таков тип на дискурс и информирање на јавноста, што ќе значи дека ќе ги смират граѓаните и дека нема да повикуваат на одмазда, на линчови, на говор на омраза, на насилство во општеството. Значи, апсолутно важна улога имаат и се надеваме дека тој наш апел ќе го послушаат и дека професионално ќе вршат својата дејност. Наместо да се служат со извештаи и информации кои што ќе направат граѓаните да бидат колку сѐ потензични и да има и други последици.